Состојбата со коронавирусот во Кочани се стабилизира. Во модуларната болница моментално се хоспитализирани осум пациенти, од кои седум се на кислородна поддршка, а слободни кревети за позитивни пациенти на ковид-19 кои што имаат потреба од болничко лекување има 25, информираше директорот на Општа болница со проширена дејност Кочани, доктор Александар Серафимов. Значи, осум сега имаме. За викендот имавме 15 у хоспитализација што имаат пациенти. Од тие осум, седум се на вентилациона потреба. Е, така, и двајца имаме како дневна болница. Имаме 25 слободни места во модулната болница. Се намалува веќе, од викендот имавме 15, сега осум, значи веќе на пола сме. Серафимов додаде дека е во тек и вакцинацијата на вакциналниот пункт во Кочани, каде се вакцинираат пријавени пациенти со известување од матичниот лекар за терминот за кога е закажана вакцината. Вакцините течат согласно со упатствата што ги добиваме, кои, на жалост, се менуваат секојдневно. Сега имаме од кинеските вакцини, денеска ќе добиеме од Зенека, AstraZeneca вакцини и по планот за вакцинација ќе бидат известувани овие пациентите. Инаку во Кочани, како и во останатите општини во државата, состојбата со коронавирусот се нормализира, односно драстично е намален бројот на новозаболени лица. Во Кочани моментално има активни 54 пациенти.